Почитувани, таткото и чичкото на Зоран Заев од општина Струмица и нејзините институции добиле пола милион евра. Зоран Заев и општинските институции кои што се под негова директна надлежност, со склучување на осумте договори за јавни набавки во градинката Детска радост и општина Струмица, добиле вкупно 30 милиони 564 илјади 291 денар на фирмата Зови Промет ДОО. Замислете, фирмата Зови Промет ДОО добила околу 500 илјади евра само за набавка на прехрамбени производи, средства за хигиена и новогодишни пакетчиња. Како да не постоеле други фирми во Струмица или пак во Македонија, која што можела да ги врши овие набавки, па морало тоа да се направи преку фирмата на таткото и чичкото на Зоран Заев. Тоа е срамно и политички неморално. Поради ова СДСМ и Зоран Заев со месеци се обидуваат да го прикријат фактот дека во општина Струмица е создаден систем за испомпување на пари во кој се вклучени фирми на најблиските роднини на Зоран Заев. Затоа тие се обидуваат преку невистини и манипулации да го одвлечат вниманието на јавноста од овој класичен пример на непотизам и судир на интереси кој што владее во општина Струмица. ВМРО-ДПМНЕ уште еднаш го повикува Зоран Заев да излезе и јавно да ја објави целата постапка и тендерска документација за овие набавки кои ги добила фирмата Зови Промет ДОО. Зоран Заев треба да престане да се крие зад празни партиски пресконференции и соопштенија и конечно да објасни пред јавноста како е возможно во општина во која што тој е градоначалник, тендери да добива фирмата на неговиот татко и чичко. Очигледно, ова е осмислениот начин кој Зоран Заев го создал низ годините наназад. Систем создаден само за лично и семејно богатење и испомпување на народни пари од општината. Ви благодарам.